Територијалната противпожарна единица од Кочани со почетокот на новата 2017 година извршила вкупно 20 интервенции, од кои 11 се на отворен простор, а девет на семејни куќи и други приватни објекти. Главно причините за настанување на пожарите се неисчистени оџаци кои покрај честите апели од страна на вработените од Територијалната противпожарна единица, граѓаните сепак не ги почитуваат и не ги чистат редовно оџаците. Затоа командирот на Кочанската територијална противпожарна единица Дејан Чарсов со уште еден апел до сите оние кои ги немаат исчистено оџаците. Би сакал да апелирам, значи, до нашите сограѓани, секите добри временски услови да ги искористат, иако е грејна сезона, доколку постои можност да се изврши прочистување на димноводите, затоа што во најголем број од случаите се работи, значи, со пожарување на запалени оџаци, каде што истите не се чистени веќе подолг временски период. Пред секоја грејна сезона ние како противпожарна единица апелираме дека најдобро би било да се врши прочистување на истите најмалку три пати во текот на годината. И тоа еднаш пред започнувањето на грејната сезона, еднаш по завршувањето на грејната сезона и еднаш во текот на самата грејна сезона. Не е на одмет доколку постојат можности и услови да се врши прочистување на истите и подолг време, почесто во текот на грејната сезона, затоа што и самата дрвна маса која што се користи од нашите граѓани како грејно тело, најчесто е од сурова материја, така да истата често пати предизвикува запушување на истите, односно самото нејзино искористување претставува дополнително влошување на состојбата. Со оглед на екстремно ниските температури, Територијалната противпожарна единица Кочани со апел до граѓаните да внимаваат и да ги исклучуваат останатите електрични грејни тела кои ги користат за затоплување поради опасноста од настанување на пожар. Како противпожарна единица би сакал да апелирам исто така дека, имајќи во предвид ниските дневни температури кои што ги имаме во изминатиов период од почетокот на оваа година, честопати се случува да имаме интервенции на објекти каде што имаме вклучување на електрични апарати за загревање, што секако претставува дополнителна опасност, затоа што сакајќи да ги загреат просториите од страна на населението, честопати се остават или се забораваат дел од овие грејни тела, и затоа апелираме кога ќе излегуваат, секогаш да ги имаат во предвид овие работи, односно да прават исклучување на истите од напојувањето со електрична енергија, за да не се доведуваме во ситуација да интервенираме и онаму кога најмалку треба. Инаку, Територијалната противпожарна единица минатата 2016 година извршила вкупно 230 интервенции, од кои 190 се на отворен простор, а останатите на приватни објекти.